Драги пријатели, преводот го збогатува јазикот во допир со другите јазици и култури и е првиот чекор кон зближување на народите. Катедрата за преведување и толкување при филолошкиот факултет Блажа Коневски во Скопје, по повод Европскиот ден на јазиците и 10 годишнината од незиното основање, организира меѓународна конференција на тема «Јазични и културни проникнувања низ преведувањето и толкувањето». Оваа конференција ќе се одржи на 26. и 27. септември оваа година и ќе представува еден вид форум за културолозите, лингвистите, преведувачите и толкувачите и сите оние кои се вклучени во процесот на преведување и толкување. Моето име е Јана Илиевска и во продолжение следи поканата на четирите официјални јазици на конференцијата. Ве очекуваме!